Попуштањето на овие рестрикции се во насока на последните податоци кои што ги анализиравме во однос на резултатите како резултат на досегашните мерки. При тоа сметаме дека ова не е само попуштање на мерките, туку ова комбинација на попуштање на рестриктивните мерки на движење во комбинација со носење на лична заштитна опрема на лицето. И дека тоа ќе ги даде уште повеќе очекуваните резултати во онај насока, во трендот кој што сега сѐ уште го држиме. А сѐ уште се одделени двете најризични групи, само што на постарите и на помладите им даваме дополнително часови, и дека овие мерки заедно со оваа мерка за лична заштитна опрема апсолутно нема да го загрози процесот, односно трендот на намалување на пациенти, и ова беше дискутирано на Комисијата за заразни болести и во многу разговори во текот на викендот. Но ја пратиме ситуацијата, спремни сме да интервенираме во било кој момент со било каква друга.